Почитувани членови на Советот на општина Битола, врз основа на член 26, точка 2 од Статутот на општина Битола, ја отворам 70-та седница на Советот на општина Битола. Врз основа на евиденцијата од службата, констатирам дека на седницата присуствуваат 27 членови на Советот, па според тоа Советот го има потребното мнозинство за работа и може полноважно да одлучува. Согласно член 44 од Законот за локалната самоуправа, сакам да ги потсетам членовите на Советот дека се должни да го информираат Советот за прашањата кои се на дневен ред, а ако некој член на Советот има финансиски или друг интерес, дека не може да учествува во процесот на одлучувањето. Ве информирам дека до почетокот на седницата никој до мене не достави известување дека има конфликт на интереси согласно член 44 од Законот. Дозволете ми да го поздравам присуството на сите гости и представниците на средствата за јавно информирање. Почитувани членови на Советот, за денешната седница предложен е следниот дневен ред. Точка 1. Одлука за скратување на опфатот на јужната индустријска зона Жабени, општина Битола. Дали има предлог за измена и дополнување на предложениот дневен ред? Бидејќи нема предлог за измена и дополнување на предложениот дневен ред, го ставам предложениот дневен ред на гласање. Кој е за, молам да крене рака. Констатирам дека дневниот ред едногласно е усвоен. Минуваме на првата точка од дневниот ред, одлука за скратување на опфатот на јужната индустријска зона Жабени, општина Битола. Истата се гледаше на комисиите за финансии и на комисијата за јавни и комунални дејности. Најпрво председателот на комисијата за јавни и комунални дејности да го прочита извештајот. Благодарам, председателе. Значи, комисијата за јавни и комунални дејности беше одржана 23.2.2021 година со единствена точка дневниот ред одлука за скратување на опфат на јужна индустријска зона Жабени, општина Битола. Истата беше гласана со 3 гласа за. Благодарам. Дали известилот на комисијата го има извештајот за финансии? Комисијата за финансии и буџет на Советот на општина Битола одржа седницата на 23.2.2021 година, на која разгледа одлуката за скратување на опфатот на јужна индустријска зона Жабени. По разгледување на материјалот по точката од дневниот ред, Комисијата за финансии и буџет на членовите на Советот им поднесува следниот извештај. Материјалот по точката од дневниот ред, Комисијата огласа со 4 гласови за. Благодарам. Отворам претрес. Дали некој бара збор по точката? Јас ќе кажам неколку збора. Почитувани присутни, се слушаме. Почитувани присутни, до мене како председател на Совет стигна иницијатива од градоначалникот на општина Битола за да донесеме одлука со која ќе направиме скратување на опфатот на јужната индустријска зона Жабени, општина Битола. Иницијативата се однесуваше, и ќе цитирам дел од неја: индустријската зона Жабени, заради поставеноста како индустријска зона формирана од локалната самоуправа, не може да користи одредени поволности кои ги дава Законот за државна помош. Имајќи го тоа предвид, како и потребата од инфраструктурно доуредување на земјиштето во зоната, се предлага скратување на опфатот на индустријската зона Жабени во 2 градежни парцели од зоната, со цел формирање на индустријска зона од страна на владата во тие 2 градежни парцели. Со тоа ќе им се овозможи на заинтересираните инвеститори да имаат можност да одберат за вложување во делот на индустријска зона Жабени, со кој ќе продолжи да стопанисува општинското јавно предпријатие, или во делот од зоната која што ќе биде формирана од владата на Република Северна Македонија, со што се зголемува конкурентската способност на зоната во целина. За појаснување и дообјаснување, мислам дека должни сме да и за јавноста и за сите нас да кажеме неколку реченици со која ќе ја дообразложам одлуката која треба денес да ја донесиме. Одлуката ја носиме со цел да станеме равноправни
со уште неколку други локации во државата, за и да имаме еднаков старт во привлекувањето на сериозна странска компанија која одлучила да инвестира во Македонија. И Битола е една од можните дестинации за вложувањето на таа странска компанија. Се работи за компанија чие седиште во Соединетите Американски држави и има уште неколку фабрики низ целиот свет и која се занимава во производство на рударската опрема. Компанијата одлучила да инвестира во Македонија и разгледувала неколку локации, меѓу кои е индустриската зона Жабени. Она што представува главен проблем кај Жабени е носивоста на земјиштето и можноста тоа земјиште да ја искрепи или да може на него да се гради фабриката која тие ја замислиле. Поради огромните средства кои се потребни за средување на тоа земјиште и тампонирање на земјиштето, ние денеска ќе одвоиме дел од таа индустријска зона, односно две парцели со вкупна површина од 32.000 квадрати и ќе ја овозможиме на владата да формира во тој дел индустријска зона. Со тоа, трошоците и припремата на тлото ќе паднат на товар на владата. Ако го овозможиме тој услов и ако го изгласаме како совет, зашто јас конкретно немам дилеми дека тоа ќе се случи, ќе влеземе равноправно во конкуренција со уште неколку локации во државата за привлекување на оваа инвестиција. Од она што го слушнав на ТВ екраните од директорот на ТИРС, дека се работи за инвестиција од некаде од меѓу 12 и 15 милиони евра, која ќе го зголеми извозот на државата на 150 милиони долари годишно. Значи се работи за голема компанија која ќе биде исклучително значајна ако успееме да ја донесеме, ако успее да се дојде во Битола, ќе биде исклучително значајна и за државата, меѓутоа ќе биде исклучително значајна и за нашата локална економија. Јас би имал толку од она што го знам и што сум го во овој дел. Пак ќе повторам, се работи за овозможување и станување ние да бидеме равноправни со остатокот од зоните во државата, бидејќи нашата зона е градска зона, општинска зона, а оние што се индустријски зони кои влегуваат во делот на ТИРС можат да користат одредена помош која државата ја дава. Со тоа овозможуваме и оваа компанија да ја користи помошта која државата може ќе им ја дава на тие странски инвестиции. Јас би имал толку и исто се надевам дека оваа одлука во интерес на сите нас дека едногласно ќе ја донесеме. Благодарам. Благодарам, Иванчо Тошевски. Ви благодарам, председателе, почитувани колеги, почитувани гости. Почитувам председателе, само искрено кога зедовте збор, сметав дека најнапред ќе кажете дека сепак таа ваша проценка дека таму ќе има само сончогледови полиња, трња и капини, дека никогаш нема да има инвестиција. Мислев дека ќе имате доблест да кажете дека сепак тоа била ваша погрешна проценка во едно минато време, кога сте дали на таква изјава. Инаку што се однесува на
ова иницијатива, да немате дилема, да немате двојба, мислам максимално ќе ја поддржиме, затоа што всушност станува збор за една стратегија, една визија на ВМРО ДПМН започната од 2006 година и сите сте свесни дека со целосната промена на економската и политичката состојба во државата, еден добро посветен тим на луѓе кои што навистина знаат точно во која насока треба да се движат со цел да привлечат странски директни инвестиции, стигнавме до ова што го имаме денес. Чисто за илустрација и за пошироката јавност, и за вас, колеги од мнозинството, да знаете што значат странските директни инвестиции за Македонија. Во 2018 година вкупниот извоз на Република Македонија бил 5,6 милиарди евра, од кои 2,4 милиарди евра се однесува, во тој вкупен извоз имаат удел странските директни инвестиции од тирзовите. Сега внимавајте тука, Кромберг и Шуберт не е во Тирс и некои други компании, што значи од тие 43% одиме на некаде околу 50%. Во 2019 година тој тренд продолжува, да не ги читам бројките, 2020 година е последната година, значи во вкупниот извоз странските директни инвестиции од тирзовите, значи од тирзовите учествувале со околу 2,7 милиарди евра или 45%, значи имаме раст. И ако ги додадеме повторно Кромберг и Шуберт и компании кои што не се во тирзовите, значи идеме до вкупен извоз до вкупен удел од вкупниот извоз на Република Македонија до 55%. Или се тоа претворено во ангажман на работна сила, значи околу некаде 15.000 вработени во тирзовите, во странските директни инвестиции и некадуше околу 15.000 плюс дополнително 15.000 вработени во странските компании кои што работат надвор од тирзовите, како што е Кромберг и Шуберт. Денеска можеби ќе дискутиравме за сосема нешто друго на седница, доколку во изминатиот период од 3,5 години ги послушавте нашите критики како опозиција и континуирано работевте, значи барем дел од критиките ако послушавте, ќе работевте континуирано на создавање на услови во индустријската зона Жабени, пред се инфраструктурни услови, кои што повеќе од сигурно дека ќе ја зголеме атрактивноста на индустријската зона Жабени за инвестирање во истата. И на вистина греото и срамота е да имате во индустријска зона Жабени, да имате еден бренд како што е Кромберг и Шуберт и на таа приказна да не успеете да залепите други инвеститори. И покрај реков нашите укажувања, само да ве потсетам, имавме еден амандман, по не знам кој пат, за кога го носевме буџетот за 2021 година, за 30 милиони денари да се издвојат дополнителни за индустријската зона Жабени, за подобрување на инфраструктура, меѓутоа знаете и вие дека гласавте против, не само на тој амандман, туку и на се она што претходно се однесуваше на индустријската зона Жабени. Кога сме кај индустријската зона Жабени, само на кратко уште еднаш, што ги зборувал овие работи, меѓутоа, најверојатно треба да ве потсетам. Значи, германската компанија Кромберг и Шуберт од сам старт од 2012 година инвестирала 72 милиони евра. А вие како локална власт во овие изминати 3,5 години немате инвестирано ниту 72 денари. Вработените, по основ на вработените таму, по основ на плати, сигурно досега се исплатени над 80 милиони евра, зборам нето плати. И сите вие сте свесни што значи тоа и за локалниот економски развој, и сите сте вие свесни со овие цифри што ви ги прочитав, што се значат странските директни инвестиции за вкупниот економски развој, значи и за економскиот раст на државата кој што го бележи. И сите сте свесни дека иако еве помина период на економска криза предизвикан од здравствената криза и се уште се наоѓаме во еден таков период, сите сте свесни дека ако овие бројки ги немавме, ако странските директни инвестиции не беа, ако не беше Кромберг и Шуберт во Битола, мислам дека немаме толку добар експерт што ќе можеше да предвиди што се ќе се случува со Република Македонија и со нашата Битола. За жал, во изминативе 4 години Република Македонија ги загуби позициите и рейтинзите на релевантни меѓународни листи. Таму ги губевме позициите, меѓутоа добивавме многу подобри места и позиции на едни други листи, каде што се мери индексот на корупција. Зошто е тоа така, гледате и од настаните од случаите што во поскоро време се случија и не држат тука вода
Тврдењата дека како резултат на здравствената економската криза немаме во изминатиот период странски директни инвестиции, затоа што истото тоа не е случај со Србија и со Бугарија, таму напротив, за разлика од кај нас, бележат раст странските директни инвестиции. Тоа е вака од прилика се што имам да кажам, уште еднаш ќе повторам да немате двојба и дилема, значи се она што може ние да дадеме наш допринос како опозиција, од позиција на опозиција за привлекување на нови странски директни инвестиции, создавање на услови во индустријската зона Жабени, значи нормално дека ќе го поддржиме. Ви благодарам. Благодарам, Гавриела Илиевска. Почитувани присутни, ќе бидам многу кратка. Денешната иницијатива, која е многу добра за нашиот град, доколку се оствари, и нормално дека е за поддржување. Меѓутоа, истата е доказ дека ние немаме градоначалник во општина Битола. И единственото нешто што јас можам да окажам денес од оваа говорница, посебно на колегите од власта, посебно на председателот кој сам беше принуден да ни ја образложи, бидејќи очигледно некој има суета и не сака да дојде да ни ја образложи собствената иницијатива, иако е таа поддржана, гледате, од сите. Меѓутоа, јас имам само една реченица да ви кажам, а тоа е дека треба да ја повикате Наташа Петровска и од оваа говорница да му се извини на битолчани за навреда што таа воопшто е градоначалник на Битола и што службено се вози како градоначалник на Битола, бидејќи битолчани не заслужуваат ваков градоначалник. Ви благодарам. Корлевски Борче. Ви благодарам, председателе. Изведам маска да бидејќи другите носат, за да бидам појасен. Почитувани колеги советници, почитувана јавност. Денес на точка на дневен ред имаме одлука за скратување на офатот на јужната индустријска зона Жабени во Битола, со која што, како што нагласија претходните говорници, ќе дадеме можност каде што државата, односно владата на Република Македонија, преку индустријските зони, значи настрана од ТИРЗ-овите, ќе даде поволност на нови инвеститори кои што сакаат да инвестираат во Македонија, односно поточно во Битола. Јас би сакал, почитувани граѓани, да ви се осврнам на 5 точки кои што според мене се важни и треба да продискутираме или разговараме на таа тема. Прво, уште еднаш се потврди после многу години дека локацијата избрана за индустријската Жабени не е поволна, не е добра, дека не е погодна за изградба на индустријски капацитети и дека не ги задоволува стандардите и потребите на било кој што сака да инвестира. Но жалбата на тогашната власт да создаде свој тотем по примерот на нивниот водач во тоа време, како од проектот на Скопје 2014, по нешто што ќе бидат запаметени во децении, како во фараонски стил, сепак си го стварија, а не им дадоа шанса на инвеститорите сами да ги одбираат местата или поволностите, можностите кои што ги нуди општина Битола. Тоа е една од разликите зашто сега правиме промена на офатот на ова индустријска зона. За тоа тие го покријат во тоа време, почитувани граѓани, ги даваја во навод потенцијалните инвеститори кои што ни кажуваја во бројки дека купиле парцели, а позади нив многу јасно и многу видно се гледа дека се наоѓаат највисоките структури од ДПМНЕ, кои што купиле парцела, а од тогаш од кога ја купиле до денес не инвестирале. Тоа потсетува
на процесот Талир, кога многу членови од ВМРО ДПМНЕ беа финансиери на партијата, меѓутоа Председателе, Ве молам, јас сум да го водам редот, ве молам. Значи не упаѓајте во збор. Кога Прави многу само една членови- обична споредба за жабени. кога многу членови инвестираја наводни илјадници евра во партијата, исто така членови од раководството на ВМРО ДПМН општинската организација купуваја парцели во Жабени и не инвестираја. До ден денес. Кои се тие, вие самите ќе си ги пронајдите, а граѓаните многу добро ги знаат. Тоа е една од разликите во која што сега не се работи за членови од владеачко мнозинство, туку за странски инвеститор. Уште една разлика, почитувани граѓани, е поврзувањето на Битола како пограничен град и можноста на секој странски инвеститор да може својот производ полесно да го дистрибуира во светот. Ке ги подсетиме вас, почитувани граѓани, во 2006 година, токму од тогашното владеачко мнозинство, беше ветено дека ќе изградат железничка пруга од Битола до Грција, нити ја изградија, а парите завршија повторно во раководството на ВМРО ДПМН во Битола и во Скопје. Сега таа можност ја имаат и една од потенцијалните потреби на овој инвеститор беше токму железничката пруга, за која што вас ви е смешно, ама не го потребно. Почитуваните граѓани треба да знаете дека уште еден факт е и потенцијалниот кој што го има Битола, е најавата на изградбата на автопатското решение, односно поврзувањето од грчката граница од Битола до Битола и понатаму до Прилеп, која што како понуда го фаќа интересот на инвеститорот. Нареден факт кој што останува како можност, за разлика од претходните два за кои што зборував, со оваа индустријска зона се дава шанса за избор во иднина на секој инвеститор. Дали ќе користи поволностите на она која што го дава индустријската зона Жабени, или ќе користи поволностите кои што го дава законот на индустријските зони кои што ги дава владата на Република Македонија. Без разлика на која власт ќе биде во иднина. Тоа е шанса за секој инвеститор. Нареден факт кој што му дава можност или предност на овој инвеститор да биде во Битола, исто така и образовниот дел. А тоа е капацитетот и потребите од стручни и образовни кадри. Битола со капацитетот на средното техничко училиште со стручни и образовни кадри и капацитетот на техничкиот факултет со стручни и високообразовани кадри, кои ќе им бидат од потреба на овој индустријски капацитет. Шанса за вработување, после нивното завршување, со повисоки плати од оние кои што се во јавната администрација и работа по својата струка. Во однос на полемиките зошто сега и зошто како, зошто порано сите инвеститори во ситуацијата не само на ковид, која што го затаи движењето на економијата во светот, Македонија беше уфатена со постојани избори кои што опозицијата и натаму ги бара. Секоја сериозна странска инвестиција очекува да има стабилно движење во однос и на политичкиот дел,
а особено важен фактор е стабилност и на државата. Влегувањето на Македонија во НАТО е уште еден инпут на странскиот инвеститор дека токму оваа земја дава стабилност за негова инвестиција. Кога потенцијалниот инвеститор ќе влези и ќе започне со изградба, односно со работа, кога ќе испоредиме инвестициите, сумите и бројките, тогаш ќе вериме дали се работи за незначителна инвестиција, дали се работи за поголема инвестиција од претходната, дали е позначајна за градот и за општина Битола, дали им дава шанса на останатите инвеститори и е добар приказ, односно шанса за привлекување на нови инвеститори во општина Битола. Тоа, почитувани граѓани, е причина која што инвеститорот го доведе во Битола. Она што можев јас и да го кажам од минатото, но и од денешна перспектива. Ви благодарам. Благодарам, Анита Ангелевска. Благодарам, председателе. Еве и официјално добар ден за сите почитувани присутни. Сакам денес да започнам најпрвин со една честитка која ја упатувам до досетката на пиарот на СДСМ, не на Наташа, честитката не е никако упатена на Наташа, што ете конечно по толку време се сети и Битола да ја стави во некаков контекст со обезбедување некаков инвеститор. Откако Заев не ја стави Наташа на листата, на малата листа на градоначалници од кои е задоволен, таа гледаме е присилена да направи некаков чекор, односно да преземе некаква иницијатива. Поскоро 3,5 годишното владење, дефинитивно, сигурна сум сите се согласувате со мене, најслабата точка на Наташа Петровска и оваа локална власт е обезбедувањето инвестиции и нови работни места, односно грижата за економскиот развој на општината. За жал, менаџирањето со локалниот економски развој, со индустриската зона Жабени, за Наташа и за СДСМ остана тотално непознат простор. Сите овие години, од првиот ден, ова го тврдев од оваа говорница, и еве и денес и сега се потврдува фактот дека Битола до сега немала понеспособен градоначалник и немала подезорганизирана локална власт. Исто така, на граѓаните сме должни да им кажеме дека токму поради неспособноста на Наташа се прават денешните акробации како обид во пресрет на локалните избори, барем дел од тоа да биде санирано.
И уште имавме прилика, како што кажа и председателот Груевски, да прочитаме или да видиме на ТВ екраните дека Петровска инициира создавање услови за нови инвестиции, како досега да имаше стари. Или со ова се потврдува фактот дека заложбите за локален развој се еден од најважните приоритети на општината. Читам и не ми се верува. И натаму продолжува со цел наскоро советената поддршка од државата да добиеме можност за просперитетен локален економски развој и нови инвестиции во нашата општина. Ова веќе ми е јасно, ама ќе ви кажам на крајот зошто ми е јасно. И еве, мои почитувани колеги, дури од еден ваков многу коректен и добронамерен новинарски текст, не може да се скрие незнаењето, неработењето и неспособноста на Наташа и на локалната власт. И овде има уште еден голем проблем. Повторно, се прави со најава, без нејзина директна изјава и во најмала рака, без нејзино директно присуство, овде и сега. Односно, нејзина отчетност и транспарентност пред граѓаните на општина Битола. Тоа што не знае ништо од пиар, да ви кажам искрено, воопшто не ме засега. Но тоа што не ја почитува институцијата Совет и не ги почитува граѓаните на општина Битола, на потврденото незнаење, неработење и неспособност, му додаваат уште дрскост и ароганција. И еве на крајот да завршам, да, сосема коректно е председателе Груевски да кажете нешто за иницијативата, но не сте должни да бидете посредници, не сте должни да бидете посредници и гласници на Наташа. Никако не можам да ве разберам зошто трудејќи се да го представите ова што денес го правите како рамноправност, барем длабоко во себе не си признавате дека е тотална неспособност. Во моментов, без сите било какви политички трикови и манипулирања, има само еден факт. Во Кромберг и Шуберт работат повеќе од 6000 луѓе, а тоа, еве на пример, во исплата на плати изнесува од 18 до 20 милиони евра годишно. Инаку, кажа и координаторот на нашата советничка група, да, иницијативата денес од нас ќе биде поддржана и
3,5 години се уште лутате и не можете да се соземете. Ви благодарам за вниманието. Благодарам, Методе Илиевски. Благодарам, председателе. Почитувани колеги, почитувани медиуми. Од името моје, од името на советничката група која представам овој совет, искрено сакам да изразам за граѓаните на Битола на голема благодарност за трпеливоста во овој целиот изминат период, затоа што во Битола реално се направија огромен број на проекти кои овој град ги немаше со години видено. Сакам да ги потсетам колегите и граѓаните дека училиштата беа оставени со долгови, истите ги анулиравме и ги реновиравме. Градинките беа во катастрофални услови, ги реновиравме. Стадионот не ни го имавте започнато, го завршивме. Спортската сала беше руина и ја реновиравме. Кога зборуваме за инвестицијата во градот, таа е реална. Меѓутоа, таа немаше да се случи доколку не беше железничката пруга. Немој да заборавите дека истата се направи и се овозможи. Основниот предуслов да ова инвестиција во догледен период стигне во Битола и таму се вработат соодветен број на наши сограѓани, квалификувана работна сила, која итекако ќе биде наградувана и ќе може градот и во тој економски дел да се развива. Оно што сакам да кажам во моја дискусија е следно, дека во овој изминат период се потрудивме во сите сегменти да ги подобриме условите за живот на нашите сограѓани, подобрувајќи ги условите за живот. Сега влегуваме и подобрување на економскиот аспект, кој е еден од најбитните предуслови. Затоа, можам слободно да кажам, дека трпеливата работа и успешните проекти, кои за жал сакате вие колеги да ги занемарите, тоа не е точно. Битола продолжува да се гради, во Битола сериозно се инвестира, во Битола во изминатите 3 години се направија сериозни зафати во сите сфери на нашето живење, а сега продолжуваме и во економијата. Благодарам. Благодарам, Гаврила Илиевска. Инспирирана бев да станам и морам да се сложам со колегата. Поголема трпеливост од битолчани јас не памтам. 3,5 години трпат некој што не работи. 3,5 години и сакам да го подсетам само на една мала работа, нивни директор, кој пред помалку од една година во овој совет ни кажа дека во Жабени нема потреба да се градат повеќе фабрики, оти нема да има кој да го вработиме. Ова се зборови на директор од СДСМ, кој беше директор на индустријската зона. И се сложувам, да, трпат битолчани 3,5 години и денес мора да се сложите и со мене. Некој треба да дојди, не некој, Петровска треба да дојди да му се извини. Ова е навреда на битолчани да трпат 3,5 години некој ништо да не работи. И се сложувам со вас. Проектите кои навистина ги донесовте и навистина прв пат ги гледа градот, како што е цревото во Ротино, сливникот, се сложувам. Такви проекти битолчани не виделе и не знам дали ќе видат во наредните 50 години. Ви благодарам. Благодарам, Никол Ченкуловски.
навистина, драги колеги, сериозна иницијатива на денешната седница, а единствен кој обструира ова иницијатива е иницијаторот, кој што не најде ни време, ни простор да дојде, да ни удостои, да ги удостои битолчани и да им ја презентира иницијативата, инвестицијата во што треба да се случи во нашата општина. Ја немаше за ребалансот, ја немаше за буџет кога го предлагаше, кога го поднесуваше годишниот извештај за незиното работење. И денес ја нема за ова иницијатива и на вистина не можам да сватам зошто баш за оваа точка еве денес не ни удостои и не ги удостои битолчани да присуствува на седницата. Но вчера се јави преку Facebook и преку локалниот медиум и кажа дека еве сега после 3,5 години почнувам, инициирам промени за динамизирање на локалниот економски развој. Октомври локалните избори, сега февруари, па уште наставот инициирам, па добро, колеги, пред 3,5 години не можеше да се инициираат вакви промени, да се создаваат услови. Можеше. Кога стапи уште на функција, да и каже аномалиите, да предложи решенија, да каже што е во нејзин домен, што е во домен на државата, да предложи, сите сигурен сум дека ќе застаневме позади неа. Што таа направи? 3,5 години промашени. Од 6.000 вработени во зоната се трошат финансиски средства и тоа е единствено што е динамизирање на локалниот економски развој во општината. Живеат многу сродни гранки кои што се поврзани со таа германска инвестиција во зоната. Кажа колегите колку милиони евра се трошат во општината и пошироко во Пелагонискиот регион, но 3,5 години друга инвестиција не видовме и не слушнавме. Ако е проблем Жабен, има соседни општини, соседни зони, зашто и таму ги нема тие инвестиции. Во иницијативата се спомнува НАТО, се спомнува добрите економски политики на државата. Па затоа сакав да ја прашам неа лично денес зашто баш тоа го има напишано на НАТО и се допаѓаат овие правни лавиринти кои што ги гледам и сме сведоци секој ден на човек да му се згади. Кој инвеститор, па уште пишува во иницијатива на НАТО. Кој е НАТО го посакува тоа? Ова нема врска со НАТО. Јас дури се плашам да не предизвикаат овие настани и други последици и врз ова иницијатива. Добрите економски политики на владата. Па премиерот за капитал на 1 февруари даде изјава дека за да закрепне економијата, односно се вратат на тие добри, како што вели тој, економски политики, треба да се намали пандемијата. Немаме вакцини, а НАТО членка сме ние. Што ајр за сега видовме од тоа? Дали овие правни лавиринти кои што ги гледаме секој ден се причина за НАТО вака да не банира? Па уште ради тоа доаѓале кај нас инвеститори. Добро, ќе беше во иницијативата се каже дека има заинтересиран инвеститор од рударството, заради тие причини да дојде да се образложи иницијативата и толку. Внатре се пишува текст тотално непотребен. Добро е што конечно и вие ги валоризиравте тие тирзови, технолошко-индустријски развојни зони, индустријски зони кои што беа направени и се надевам дека ова инвестиција ќе се реализира, а на Наташа Петровска да и порачаме да инициира малку промени и кај домашните инвеститори за подобрување на нивните услови, односно на што таа го вети асфалтирање и реконструкција на улицата Индустријска. Точно добро се сеќавам на пресконференцијата каде што вети дека ќе реконструира Индустријска. Понатаму во Жабен именува само директори, конкретно на дело немаме ништо. Лани вети прв сет на мерки, од тие 4 вети, една само реализира со комуналните такси. Значи, тотален дебакал овие 3,5 години локалната самоуправа предводена од
Наташа Петровска. Јас верувам дека и меѓу вас има советници кои го гледаат тоа, но заради заедничка власт не можете јавно тоа да го искажете. И за крај сакам да вие не можете да ми одговорите, најдобро таа ќе го имаш одговорот, да прашам кога ова инвестиција ќе стане реалност во општина Битола. Благодарам. Благодарам. Зоран Стојчевски. Благодарам, председателе, почитувани колеги, советници, гости. Немав намера да станам на вистина, колега, ама морам да ве прашам една работа. Вие сте економист, така? Јас кој што се сеќавам, учевме по економските предмети инвестирањето. Кои се условите за еден инвеститор да ја направи инвестицијата, тоа да започне со работа. И вие сега не убедвате овде се обратно тоа што сте го учеле. Ако сте го учели, можда на тој час не сте биле, затоа не знаете. Значи, локацијските услови, близината на пазарот, близината на сообраќајните поврзаност, така, патишта и така натаму, стабилноста на државата. И уште не знам колку фактори, бидејќи одамна го учев тоа, влијат еден инвеститор да влезе и да инвестира. Тоа треба да им го кажете на граѓаните, не да кажете дека Наташа Петровска не инвестира или не идат инвеститорите затоа што ние не сме стабилни, така? Спомна колегите. Македонија земја членка на НАТО. Кандидат за членство во Европска унија. Значи тоа влада го постигнува тоа, така? Значи тоа во светот кога ќе разберат дека ние сме навистина стабилни и дека така натаму инвеститорите доаѓаат. Зошто вие тоа го негирате и велите дека нема врска НАТО, нема врска тоа што дофрлање од кажате, нема место, врска почитувајте и колегите се што имате ќе си кажете на говорница. Значи никој не ви пречеше ве кога вие слушав зборувавте. и ви Никој. кажува. Ги кажавте бројките. Така ги кажавте бројките. Во ред е да дојдат странски инвеститори. Ние никогаш не сме биле против инвестирањето на Кромберг и Шуберт, како што вие цело време се фалите тука. Никогаш не сме биле. Сме биле против локацијата која што е избрана таму, затоа што и сега треба да се вложи одредена сума на пари за тоа тло, тој терен да се оспособи да може да се изгради инвестицијата. Колку пари потроше претходната власт, да ве прашам вие, има тука стари советници, ова го имам зборувано. Владимир Талевски оде на говорница кажуваше дека парите од касарната ги однесол во Жабени. Зошто е избра таа локација? Ако веќе земиме, прашуваме, вие прашувате што направила Петровска, ево јас ќе кажам што направила Петровска. Па 3,5 години се расправаше со тоа што вие направивте пепел. Пепел. Значи да запалиш една еве нека биде ова, ни треба 10 секунди, така, или 15 секунди ќе изгори, ама да ја направиш, ќе ти требаат сигурно 3 месеци. Вие направите пепел, оставите буџет празен, блокирани училишта, Борчо е околу 15 милиони евра и Наташа Петровска што правеше овие 3,5 години. Ги враќаше борчоите ваши. Ги покриваше сите добиози што ги имаше направено Владимир Талевски. Тоа го заборавате. И сега кажувате што направила. Тоа што направила е видливо. Колегата спомна. Тоа ништо не знам, ќе кажат граѓаните во октомври месец. Значи, ќе ве молам, локацијата и изборот во Жабени беа нашите критики во претходниот состав. Значи, ајде си, ако се враќаме назад, оти на друго место не направивте. Тоа е тоа што го направивте, така? Јас само да ве подсетам и благодарам. Борчо Димитровски, поволите. Почитуван председател, почитувани колеги, че навистина после долго време и насред криза која што
сега веќе и сами сме виновни и не можеме да излеземе, значи ние сме единствена не само НАТО членка и единствена држава во Европа која што и со пари не може да купи вакцини, но тоа е една друга тема за која што треба да се дискутира. Значи, после подолго време имаме точка на дневен ред, каде што ќе бидеме едногласни и имаме доблест како советници во опозиција да кажеме дека даваме поддршка на иницијативата со цел во Битола конечно и за прв пат да започне да се зборува за инвестиција, а после доаѓањето на СДСМ и коалицијата на власт во 2017 година. Најмалку што можевте е да имате доблест да признаете дека дел од локалните политики, немаме очекување дека ќе признаете дека се било добро, ниту мора тоа да го кажете, дека резултираат и со ова потенцијална инвестиција, бидејќи вчера се зборуваше едно, а денес разбравме дека е потенцијална. Ние треба да гласаме нешто за да се израмниме и да се надпреваруваме со останати индустријски развојни зони низ целата држава. Но како и да е, денес овде наместо тоа слушаме повторно за некакви судски предмети кои што ги води СЕО. Не знам како не ви е срам да го спомнувате специјалното јавно обвинителство после сите лакрди кои што се случија. Предмети кои што ниту се правосилни, ниту знаеме како ќе завршат. Па слушаме колкав бил долгот на општината, иако јасно и недвосмислено од сите документи се утврди дека тоа беше една груба лага и невистина. Значи тоа не го говорам јас како советник во Советот, тоа го говори завршната сметка на општина Битола гласана во март 2018 година, а која што се однесува на 2017 година и која што во целост ги демантира тврдењата од ноември 2017 дека општината должела ни повеќе ни помалку 13 милиони евра. Чи тоа е лага. Знам дека ве допира кога ќе се каже дека е така, но вистина е така. И не може да биде никако поинаку ако се проверат, еве економистите да ги проверат, кои што учели се сеќаваат како се чита завршна сметка, нека ја најдат во записниците, доставена е и нека видат колку должи општината, колку побарува, кои се конкретните цифри и како во каква кондиција била оставена со завршувањето на мандатот во октомври 2017 година. Че имаме точка на дневен ред, каде што треба да дискутираме, како што кажа колегата Јанкуловски, за некакви си правни и формални пречки за жал, но не сме тука да лоцираме вина зашто треба да отклонуваме пречки, за да имаме иницијатива и од таа иницијатива нешто да дојде. Че наместо да се усогласиме и тоа што било позитивно на назад да се поздрави и тоа што е позитивно сега како ние што го поздравуваме, ние ја смалваме со самата дискусија важноста на потенцијалната инвестиција, ставајќи фокус на некои други нешта кои што сакале вие или не сакале, и сакале ние или не сакале, граѓаните веќе многу добро ги имаат утврдено. И добро се кажа, да, во октомври доаѓаат изборите, уште само неколку месеци има до датумот кога ќе се одржат локалните избори. Граѓаните од порано го оформија впечатокот и за нас како опозиција, да, но она што треба повеќе да ве загрижува за вас како апсолутно неспособна власт. Благодарам. Благодарам. Дали некој по прв пат бара збор? По втор пат Зоран Стојчевски и Борче Корлевски. Само да ве подсетам. 3 мандати
парите од касарната што ја продадовте сите објекти во касарната и сите места. Почитуван колега, слушнајте за да разберете, бидејќи не бевте во претходниот состав советник. Владимир Талевски од оваа говорница рече дека парите од касарната ги насочил во Жабениот и било по приоритет. Знаете што направивте? Задолживте Битола, општина Битола со кредити каде што има инвеститорите имаја платено за инфраструктура, така? И сега овде ни велите дека не беа толкави борчоите на општина Битола. Па имавте прилив на средства, почитуван колега. Значи имавте прилив на средства каде што можеше да биде позитивно салдото, не негативно. Вие ни оставате борчот од 14-14 милиони евра, велите не е точно. Како не е точно? Значи, општина Битола се задолжи со кредити затоа што парите од продажбата на капитални објекти отидоа во ветер и магла. Она сакам да ви го кажам што го кажав на почетокот. Затоа што локацијата, изборот на локацијата во Жабени не беше добра. Така ги започнавте вашите говори и го напаѓавте председателот на Советот дека ќе збор... Дозволете да се доискажам. Значи рековте дека не поздравуваме ништо. Не, поздравуваме. Ево јас се поздравувам инвестицијата на Кромберт и Шуберт што дојде во Битола. Тоа е добра инвестиција. Се вработи таму битолчани, така? Ево, од нас. Меѓутоа, можеше ли или не можеше да биде избрана друга локација? Мораше ли толку Битола да даде толку средства за да се направи тлото, за да се изгради фабриката? И сега повторно ќе треба да се дават пари. Меѓутоа, некои други услови влијаат што странскиот инвеститор дошол. А тие други услови ги направила токму оваа власт. Го кажавме неколку пати, го кажа и колегите. Значи, при железничката пруга, влезот во НАТО, стабилноста на државата и така натаму и така натаму. Тоа саках да ви кажам. Не знам зашто, дали не сум јасен. Ви благодарам. Благодарам, 5 минути пауза. Мене само не ми е јасно како успеавте на позитивна иницијатива да ја претворите во некоја си чудна дебата, чудна дискусија да наметните тука од оваа говорница, иако во ведната дискусија од мене како координатор на советничката група мислам дека беше сосема на место со сосема благо искажани критики. Иако денес Петровска не ја гледаме тука, тоа не беше спомнато од наша страна и колега Илиевски како координатор на советничката група на СДСМ и коалицијата, мислам дека во најмала рака треба да се оградите од изјавите на советниците од вашата советничка група, кои што од оваа говорница и понатаму тврдат дека индустријската зона Жабени не е погодна за инвеститори. Во ситуација сега кога имаме инвеститор во најава. Советници од власта да тврдат дека индустријската зона Жабени не е погодна за инвеститори. Колеги од мнозинството, колку и да се вложувало во изминатиот период во индустријската зона Жабени, колку и да е потребно да се вложи во Виднина, се покажа дека е сосема оправдано и повеќе од оправдано. Значи кажав, 72 милиони евра е само германската инвестиција, сигурно повеќе од 80 милиони евра досега исплатени, сигурно можеби бројката е многу поголема, ќе видиме по завршниот 2021 година. Значи збораме за вкупна сума од преку 150 милиони евра и повеќе. И нормално дека таа сума ќе расти. И сега вие тука зборувате колку вложувањата биле исправни или не биле исправни. Иако бројките добро кажуваат. Така да, колега Илиевски, на крај уште еднаш пак ќе повторам, мислам дека е добро да се оградите од изјавите на вашите колеги дека индустријската зона Жабени не е погодна за инвеститори, тоа сега во ситуација кога имаме потенцијален инвеститор. Ви благодарам. Благодарам, дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и одлуката за скратување на опфатот на јужната индустријска зона Жабени, општина Битола, ја ставам на гласање. Кој е за, молам да крene рака. Едногласно од присутните советници е донесена одлуката за скратување на опфатот на јужната индустријска зона.
Со тоа дневниот ред за денешната седница е исцрпен, седницата е заклучувам и ви благодарам за присуството.